Пораката беше едноставно да влеземе, дека сме тука, да не видат, да го видат овој транспарент „Стоп за не против депонија“. Тоа ни беше целта, значи ние немаме натре ни право на глас, ни право на говор. Едноставно мирно влеговме колку да видат дека сме тука. Истите овие работи што ги ветуваат за современа депонија, го ветувале и за Рек Битола. Јас не бев родена во времето кога се градеше Рек Битола. Зелени зони, топлификација ќе врви, ќе се пуштат цевки од пареата, ќе се затоплува градот, истото ова што ни го ветуваат сега. Немаме верба во ништо. И зошто Битола да биде најголемата депонија? Напоредно, кога ќе се бират потписите во Битола, ќе се бират и во Новац и во Могила, оти логично тие се уште позасегнати, кај нив ќе биде уште поблиску. Значи, депонијата. Референдум на двете места, на цел регион. Конечно, мораме да ги поставиме работите онака како што треба да се постават. А јас сум убеден дека заедно тоа можеме да го направиме без, велам, политика, без дополнителни пресии и надмудрувања.